Мала заборавеност, невнимание или брзање додека го напуштате автомобилот можат да ви донесат големи проблеми. За многу кратко до оваа понуда доаѓаат крадци и носат сѐ што ќе им дојде на рака, но најмногу она што се продава најбргу. Вакви случаи има секојдневно, па од полицијата имаат уште еден летен апел. Возилата да ги заклучуваат кога ги напуштаат возилата, во нив да не оставаат на видно место каде што ќе го привлечат вниманието на лицата кои ги вршат овој вид на кривични дела, односно сите оние вредни предмети, мобилни телефони, ташни или други предмети кои што го привлекуваат вниманието, да не го оставаат на видно место во возилото. На овој начин, крадците месечно проверуваат од 300 до 500 возила. Као прво, имам две возила, заштитувам ги со, мислам, имат вградено аларм. Кога сум дома, едната кола стои у гаражата, едната стои у дворо. Од време на време ги проверувам. Кај да сум, возилото го заклучувам, уклучувам го алармо, без разлика дали ќе задржам 2 минути, 5, 10 или пола саат. Фала Богу, има централно. Да, да, затвараме го возилото и прозорците, да. Но вештите крадци ова не може да ги спречи. Автомобилски врати отвараат за неколку секунди. Апелираме до нив, значи, да внимаваат каде ги паркираат и оставаат своите возила. Тоа да го прават на места каде што се осветлени, обично има лица кои вршат обезбедување или има видео надзор. Бидејќи крадците не бираат место, туку прилика, поголемо внимание во овој период е нужно, отворање очи и затворање врати и прозорци.